Младата кошаркарка Ана Ангеловска, која го носи дресот на женскиот кошаркарски клуб Патриот од Делчево, на спортската манифестација на М-Нет телевизија „Избор на млад спортист од источниот регион“ за 2024 година, доби признание за најдобра од спортските клубови, парична награда од 3000 денари. На 5 години започнала со тренирање на кошарка, на 13 години заиграла во Првата лига. Изминатата година со нејзиниот клуб избори влез од Првата Б лига во Првата А лига. Постигнати бројни успеси во младинските лиги, освојување титулата до 16 години, каде Ангеловска беше прогласена за најкорисен играч, а веќе 5 години е дел од кошаркарската репрезентација на Македонија, а настапуваше на три европски првенства. Кошарката за мене е повеќе од игра, тоа е животен пат што ме научи на дисциплина, тимска работа и никогаш не се откажувам од моите цели, е нејзиното мото. Прво сакам да кажам дека чест и задоволство ми е што ја добив оваа награда. Тоа за мене е како еден поттик за да продолжам да спортувам и да се докажувам. Моментално ние се натпреваруваме во Прва А лига со мојот клуб, Патриот од Делчево. Ќе искористам оваа прилика исто да се заблагодарам на моите соиграчи, на мојот тренер, на родителите, на сите што ми беа поддршка во овој процес. Моментално сме во Прва А лига, претходната година бевме во Прва Б лига и ја исполнивме целта да влеземе во Прва лига и сега се целиме кон тоа да опстанеме во Прва лига. Интересот за кошарката во Делчево има, како што вели Ангеловска, а нејзиниот клуб се натпреварува во Првата А лига. Во Делчево има доста заинтересираност за спортување, конкретно за кошарката, има многу млади таленти. Мислам дека тие се надеж за градот. Како што вели Ангеловска, спортот ја научила на дисциплина, тимска работа и да не се откаже од своите цели, што е уште една потврда за тоа колку е важен спортот кај младите.